Италијанскиот производител на автомобили Lamborghini, кој работи под капата на Volkswagen Group, објави дека минатата 2024 година била рекордна според направениот промет, испораките и оперативниот приход. Остварен е промет од 3,09 милијарди евра, што претставува пораст од 16,2% во споредба со 2023 година. Оперативниот профит изнесува 835 милиони евра, што е 15,5% повеќе од минатата. Оперативната маржа изнесува 27%, што го прави брендот еден од најпрофитабилните во бизнисот денес. Автомобили Lamborghini испорача 10.687 возила, што претставува пораст од 5,7%. Најголем дел од возилата и понатаму се продаваат на пазарот во Европа. Следуваат земјите во Америка и на крајот и Азија. Со својата активност и развој, Lamborghini, кој комплетно се произведува само во Италија, останува символ, но и значаен економски чинител во домашната економија, каде фабриката само во последните две години вработи нови 1000 луѓе.